Над 150 учесници, фризери, бербери и козметичари од Македонија и странство, ќе бидат дел од големиот спектакл Прилеп Спешал Шоу, кој што на 2 и 3 декември оваа година ќе се одржи во Домот за култура Марко Цепенков во Прилеп. Организатор на настанот е секцијата на фризери, бербери и козметичари од овој град. Оваа манифестација за прв пат се одржа лани и предизвика огромен интерес кај јавноста, затоа што е единствен настан од ваков вид во Македонија. Годинава, новитет е тоа што Прилеп Спешал Шоу ќе трае два дена. Здружението на фризери, бербери и козметичари втора година поред го организира Прилеп Специјал Шоу, а оваа година се потрудивме и да донесиме врвни ексклузивни гости надвор од нашава држава, така да прилепскиот народ и Македонија ќе може да види нешто досега невидено. Така да нашите гости надвор од државава ни се поканети, што ни се поканети се Митија Тавчар од Словенија, Бобо Шаола од Србија, Димитрис Папас Грција, Снежана Вуксановиќ исто така од Србија, кој е повеќекратен државен првак во Србија во правење на свечени фризури. Така да прилепскиот народ и цела Македонија има веќе што да види. Затоа јавно ве повикуваме да повелите да дојдите да не посетите во Домот на културата Марко Цепенков на 2 и 3 декември. Така да на 2 декември ќе се одржува, ќе има специјално шоу што ќе содржи забавен карактер. Ќе имаме и дополнителна програма и забава од страна на стендап комичари, како што е Маријан Георгиевски, инаку познат водител ќе не води кон сето ова, Александар Блажевски. Шоуто е насловено Прилеп Спешал Шоу Movies Night, бидејќи групите ќе одберат омилена сцена од одреден филм која што ќе ја презентираат пред публиката. Оваа година тема на шоуто е Movies Night, како тема каде што групите ќе може да одберат свој филм и спрема стајлингот на актерите во филмот да одредат фризура и шминка, така да од Македонија се пријавени околу 20-тина групи кои ќе настапуваат отприлика со по пет модели. Нашите гости ќе имаат свои тимови, со што ќе представуваат шминка исто фризура од одреден филм, така да мислам дека вреди ова да се види. И не само што е забавен карактер, нас треба да ни биде чест што присуствуваат такви гости, што има и ние, нашиве прилепчаните, точно така наречени, и Македонци да видиме нешто што е подобро. По завршувањето на официјалниот дел од првиот ден на Прилеп Спешал Шоу, забавата ќе продолжи во фојето на Марко Цепенков со диџеј и караоке шоу со Александар Блажевски до раните утрински часови. На вториот пак ден од настанот, на 3 декември, програмата продолжува со технички и едукативни семинари на најпознатите фирми во светот од козметиката и убавината. Сите фризери, бербери и козметичари ќе може да присуствуваат на овој семинар, а целокупниот програм ќе биде збогатен со над 15 штандови, на кои што ќе се презентираат врвни производи по саемски цени. Исто ги покануваме сите наши колеги, фризери, козметичари, бербери, можат да учествуваат и исто на 3-ти, така да ќе има штандови, ќе има презентација на козметика и ред други работи и препарати што вреди да се посети и може да се едуцира се повеќе и повеќе. Тоа е, значи, наша надоградба. На 3 декември, значи, ги очекуваме сите колеги од нашиот град и колегите низ цела Македонија, кои што се надеваме дека ќе останат и на 3-ти со нивното доаѓање на 2-ри, каде ќе настапат со нивното шоу. Ги очекуваме да останат и на 3-ти да бидат присутни на едукативниот дел. Новитет оваа година на Прилеп Спешал Шоу, тоа што ќе имаме гости со штандови, на кои ќе се презентира прибор, алати и производи од секоја програма на секој штанд што ќе бидат гости на ова Прилеп Спешал Шоу. Ова година на штандовите секој од граѓаните и учесниците и фризерите во нашиов град, а и гостите, ќе можат да набават производи кои досега ги немаат видено во продажната мрежа, а воедно ќе се презентира и работа, ќе се презентира работа на лице место, како се изработува фризура, шминка, како ќе се презентира работата од фирмите со новитетите кои што се сега моментално во тренд. Собраните средства од влезниците на Прилеп Спешал Шоу, кои што ќе изнесуваат символични 100 денари, ќе бидат донирани во хуманитарни цели.